Кучињата да се шетаат на поводник до крајот на декември. Агенцијата за храна и ветеринарство почна со авионско фрлање вакцинални мамки против беснило на лисиците и дивите карнивози од спортскиот аеродром Штип. Мамките се фрлаат на целата територија на државата со исклучок на населени места, водените површини и планински врвови над 2000 метри надморска височина, при што ќе бидат фрлени околу 450.000 вакцинални мамки. Се предупредуваат граѓаните внимателно да се движат во природата, да внимаваат во комуникација со животните, особено со лисиците кои што често се приближуваат до населените места и не покажуваат страв од луѓето. Апелираат во никој случај да не се допираат самите мамки, кои се со кафеава боја и личат на чоколадни коцки. Истите соопштуваат дека се направени од смеса која има мирис на риба и која што ги привлекува лисиците. Доколку сепак граѓаните се случи да дојдат во контакт со самите мамки, задолжително е да се измијат рацете со поголемо количество вода и сапун, а при самоповредување или расечување со дел од капсулата на вакцината, задолжително е потребно да се побара медицинска помош. Особено внимание е потребно да се обрне од страна на ловечките кучиња и ловците во природата, имајќи во предвид дека сега е нивната сезона. Три недели по завршувањето по новогодишните празници, агенцијата ќе спроведе контрола на успешноста на акцијата преку ловните друштва согласно склучените договори, преку застрелување на договорениот број лисици, заради лабораториското испитување на успешноста на имунизацијата. Појаснуваат дека овие мерки ја зајакнуваат биолошката безбедност и го намалуваат ризикот од појавата на ширењето на беснило во регионот.